Избегнат можен колапс на македонскиот електросистем за велигденските празници. Од фотоволтаичните централи имало поголемо производство на електрична енергија, па немало каде да се продаде или потроши. За да не дојде до испад, МЕПСО и Електродистрибуција од 18 до 21 април исклучувале централи по своја проценка, по одлука на Регулаторната комисија за енергетика. Во барањето на МЕПСО до РКЕ пишува дека се бара усвојување на времена мерка, за да се превенира можност за целосен распад на електроенергетскиот систем. Сега состојбата е стабилна, вели првиот човек на МЕПСО. Правиме максимални напори да го стабилизираме системот и да немаме никакви проблеми во целата мрежа. Во моментов во каква состојба е системот? Дали сѐ уште има поголемо производство од потрошувачка? Стабилна состојба и затоа ние сме гарант. Системот е стабилен. Компаниите кои се оштетени од оваа мерка нема да бидат обештетени. Ваквите состојби во иднина треба да се надминат со инсталација на батериски системи кои ќе акумулираат вишок на струја, кој ќе се користи во текот на ноќта. Мартин Арсов, Сител телевизија.